Спасибо. Председателе, колеги, гости. Значи, бидейки, аз като съветник, това е последното ново бюджет, бъде там нещо ново. И тук в предходните седмици имахме дискусия около бюджет от за 2012 година, задушуванието и както и предходните извещи. Сакам да се навъртам на няколко работи. Първо, днес не едно какво е бюджет, това скроен, и какви биде остварен, барим 90%. Нейки лански от бюджет, колко ще догледам, третия квартал, нега 70% на 52%, така ако не се лъжа, и до края на годината 75%. Значи, колко е реален и що покажуват бройките вятре, ще дискутираме когато. Какво си неговото извършуване. Значи, моят колега спомена доста работи, със нужда се с него. Развой не гледам, когато я гледам култура, това една болна точка, повторно 500 000 евра за култура. То лично мене никога ще не е вендисало. Имам намера да предложам няколко амандмани на новия бюджет. Започваме с ОЕТ. Значи, имам намера да предложам амандман за билетарница за жичарата край градски от часовник. Вие тетка му трябваше да тръгнува. Това можете да го изкористите, ова бараката дървена, когато човек ще чува мутиките, да види билета и точно се кажа, тук, видики веке, овие проекти мислят дека се реализирали и затоа началникът е добил висока престижна награда в Лондон. Че бидейки се реализирали, ти ги наброям кой се, не мога да предлагам тук, ке предложам нещо ново. Нима да предложам за развой на операта още 50 милиони денара. Значи функционира без прекорно. Всекоя вечер битолчани слушават операта. Значи проектчето на листина, комбинатото беше предизвам изгорната програма на началникът и функционира. Нима да предложам реконструкция на патът до филмскиот град в Грумаз и там или в Кадешница, където се снимат филмовите, значи филмскиот град в Битола. Той пат вече сигурно функционира. Нема да предложам реконструкция на кружните токови, видите оне што го спомна кружен тек, 4 месеци се дави нагоре во Нова Битола. Донесовте 20 машини, се сликате там секој ден, дека нешто се гради, меѓутоа ние секој ден трошиме се повеќе и повеќе гориво за да си одиме дома. За катките и подземните гаражи да не дискутираме дека тие функционираат, бидејќи е воведено земското паркирање. Тука нема амандман да поднесе, меѓутоа моите колеги сигурно го имаат. И една уште една работа што сакам да ја споменам. Нема да поднесам амандман за топлификацијата, бидејќи Битолчани веќе се греат на парно. Сега не знам само дали е на газ или е на мазот. Ако е на мазот, од тука е загадувањето, ако е на газ, сигурно има помало загадување. Или ако веќе го приклучите овие дена, сигурно помалку ќе имаме загадување на воздухот и нема потреба од битна седмица. И една друга работа, последна што сакам да ја споменам, бидејќи цело време дискутиравме и кон сушно граначалник от како меша баби и жаби, значи една меша община Битола со Република Македонија. Нема да предложам амандман со кој што ќе треба да се исечат дебата на пелисте, што се посадени во минатото со акцијата Ден на дървото, за да се изгради, повторувам, обиколниот пат од Охрид до Свети Николе, каде што со врат Рарој, бидејќи во Скопје има магла, ќе следуваат авионите во Охрид, кој ќе ги носи кравите, ќе мора да го направиме за обиколен пат покрај Битола да оди за Свети Николе. Значи тука нема да предложам ништо. Запиши овој колега Шаклински да не нешто испусти, ќе ти кажам, се што кажам. Значи, овие работи нема да ги предложам,
нема да предложам такви капитални, значи изградба на капитални објекти, бидејќи со тоа ќе му овозможам на Талевски да ги украде, речеме, нашите идеи за да добие четврт мандат. А ако добие четврт мандат, човекот сигурно ќе добие уште една награда. А тука сум наистина загрижен. Бидејќи со добивањето на оваа награда пред неколку дена, само што појде во Лондон, му падна балконот на една денокин. Или таа што беше таму. Значи тешко на мајка ќе се добиете малку бюджет. И за по три дена, за по три дена да ги фати поплави, тешко на луѓе. Значи тоа се случи во Англија, ќе тоа беше и наградата, што беше најдобра награда, кај затоа беше ми. Ама тоа е беше добро. И затоа немам да предложам како изгледа на капитални објект, за да не оди во некоја друга земја, па се случат пак физички работи. Затоа толку ви предложил и би било прифатливо од ваша страна, затоа што се обични проекти, произлезени од потребите на граѓаните. Предлог од парите за култура на јас, од парите за разни давачки што ги давате, за фотокопирање од кај сакате, најдете ги, изградба или реконструкција на стадионот во село Лавци. 500.000 денари. Ситна сума, знаеме што се случува обидува со фудбалот. Имам тука млади колеги кои знаат, тој стадион го почнавте да го реновирате, меѓутоа е запер. Не е голема сума, во битува на листа има потреба, бидејќи со изгледа на екимурното игралиште, таму ќе биде ограничено ограничени тренинзи и ограничени фудбалски напредак. Имаме доста екипи во битува, имаме доста младински екипи. Значи сакам да размислите на вистина, бидејќи е собственост на Република Македонија, во ствари општина Битола, не е голема сумата, освен ако ништо друго немате предвидено таму и тој стадион треба се руши. Бидејќи сега со рушењето на стадионот во касарната на вистина просторот би се уште постеси. Сам дека да реален проект што се надам дека ќе го прифатите. Втората работа што сакам да ја предложам, паркинг кај основното училиште Климент Охридски. Реконструкција на паркингот кај основното училиште Климент Охридски и со можност негово проширување. Таму се каде не доаѓаат родители, тоа е училиште, реално се училиште каде што има голем број на наши дечи што учат, родителите доаѓаат со автомобили, го ги заземаат паркинг просторот на околните згради, настанува нервоза и тоа го барат граѓаните. Значи, колку е можно, сумата 1.500.000 денари, мислам дека е реална и дека таму може да се направи вакво зафат. И третата работа што сакам да предложам, бидејќи цело време зборуваме само за Битола, за ралните средини, ништо не споменавме, кажам една работа што со кој проблем се соочуваат граѓаните во нашите ролни средини. Значи, предлагам е милион денари за изградба на мини ваги. Ваги за вагање. Значи, нашите сограѓани, со селани, како да речем, од градните средини, секојдневно доаѓаат трговци што ми откупуваат роба. Не можат да се снајдат во просторот и во времето за да ги вагаат производите. Значи, приморани се, да речем, може да се лаја, ќе земјаме од Сурново, ќе доаѓаат до Битола. Или ќе земјаме од Лаз, доаѓаат до Битола, да вагаат да сракат назад. Значи, мини ваги со капацитет до 5 или 10 тона, таму не знам колку јас би не се разбира во таа проблематика. Меѓутоа, мислам дека во поголемите селски населби ова може да се реализира со тоа што ќе им помогне на некој начин. Тоа го бараат граѓаните, бев замолен да го пренесам и тука други амандмани ако понатаму те во дискусијата кои да ништо ќе предложи. Сега за сега толку ви благодарам.